Во Гостивар синоќа преку стихови се славеа љубовта и виното. На поетското читање што го организираше литературниот клуб Поетски одблесоци, настапија 15-тина автори од Гостивар, Тетово и Скопје. Настанот се одржа во знак на одбележување на 14 февруари. Оваа година ја започнавме со еден поинаков настан и период, тоа е една многу убава поетска седенка или поетски воздишки, кои изразија членовите едно барање да се почнат еден ваков тип на поетски седенки, поетски читања, каде што и самите поети се малку послободни и каде што, еве, го обележуваме и празникот Свети Трипун, Валентајн и било како да е. Значи, тие се убави работи кои ние почнуваме и се трудиме во текот на целата година да ги негуваме. Болка закопана во вино. Мисли магливи, тагови, врнежливи. Со вино помилувани се раскрилуваат, ко со миро миросени. Се ведрат облаците на собрани мисли. Се нижат, ко со ѕвездија до ледовет. Мисли со вино прегрнати и планини преместуваат. Зборовите згрчени, заплетени, завиени, зазборени, а неизустени, во немост искривени, со чаша вино штом се наквасени и со мувла да биле поросени, живнуваат ко птици на хоризонтот. Зборовите листопадни зимзелени виното ги прави. И да се зачаурени, закоравени, со лушпи завиткани, зборовите во вино удавени, од заборав се заштитени. Болка во молк стуткана, со блутка вкус, со мирис на мувла, болка во вино закопана, разресена, раскината, разглобена, со вино облечена болка, со ѕидовите од чаша вино закована, тивнува, мигнува со очи широко затворени. Болка во вино закована, се раѓа ко песна, боли и гали, боли и жари, боли, боли, боли и тече. Болка непреболена, во молк со вино се лекува. Виното и љубов. Ако некогаш ме прашаш дали сум за вино или љубов, во кого е вистината, ќе прашам. На прашање со прашање одговарам. И во кого е вистината? Јас го бирам сепак виното за почеток. Ќе ме одведе до љубов. И ме одведе. А таа невина, наивна, безусловна, нежна. Можам да ја почувствувам со допир, со поглед, па макар и за момент. Задоволна од пронајдокот, сепак се враќам на виното, кое горчливо ме опива со бојата, мирисот и вкусот. Во него нема лага, само вистина. Што е љубовта? Љубов е кога мама и тато ме гушкаат, љубов е кога нешто убаво си шушкаат. Љубов е кога на ручек сме собрани сите, љубов е кога со смеење ни минуваат дните. Љубов е кога играме монопол на Нова година и на 1 јануари пак, љубов е кога се сакаме од утро до мрак. Во неговиот поглед сѐ беше јасно запишано. Но јас секогаш бев со мислење дека читањето одблиску го расипува видот. Ваквите настани поетите ги гледаат како убава можност за дружење, позитивна атмосфера, промовирање и доближување на поезијата до сите оние кои се љубители на пишаниот збор. Добро вечер. Пред сѐ, да кажам дека ми е чест што учествувам на една ваква поетска собиранка. Очекувам да си поминеме убаво, во чест на стиховите, љубовта и виното. Се претставам со една моја најнова песна, која што обработува љубовната тема. Ретко пишувам за љубовта, но по повод на Свети Валентин решив да напишам и таква песна. Љубов најголема се вика песната, која што еве вечерва сите оние кои што се дојдени тука ќе имаат можност да ја слушнат. Сметам дека има многу да се каже за љубовта. веројатно различна секогаш кога ја чувствуваме за различни личности. Не зборувам само за љубовта помеѓу маж и жена, зборувам за мајчинската љубов, за љубовта која што ние децата на своите родители им ја даваме, безрезервна и безусловна. Малку чудно се чувствувам искрено, затоа што обично ние новинарите сме од другата страна на настаните секогаш и од другата страна на микрофонот, па поинаку ги доживуваме овие случувања, меѓутоа, еве како за прв пат мислам дека ќе биде добро. Значи, атмосферата е прекрасна, многу ми е чест и задоволство што сум дел од сето ова. Ќе читам љубовна песна, бидејќи тоа е и поводот на ова поетско дружење вечерва. И песната се вика „Љубов ли е“. Која е твојата порака по повод еве Свети Валентајн и Свети Трифон? Па љубовта е најубаво нешто и мислам дека секој човек кој што е полн со љубов со себе може да направи сѐ и дека е среќен. Љубов ли е? Велат, љубов било. Полна просторија луѓе, а силно чувство на осаменост. Недостиг на единствено присуство. Велат, љубов било. Непреспиени ноќи со немир исполнети, звуци на тишината, недостиг на единствен глас, појава. Велат, љубов било. Омилен поглед најсветол, за насмевка единствена, незаменлива, што свеста ја гризе. Љубов било стисок на дланките, празнина меѓу прсти исполнета, совпаѓање на душите во шепот, нежен, растрепен. Оган во очи разгорен, здив оцеан. Да си глув сред разумот буден, да си слеп сред светот, со желби прекриени обоен. Велат, љубов било, а љубов ли е? Љубов најголема. Парче срце за неа и дел од душа за неа, зашто ми го осветлува животот, ми го растегнува, потоа и го бои со највеселите бои. Зашто ми се смее и ме полни, ме гушка и грее, како сонце во зима. Таа сонце, јас зима, таа дарба, јас прима. Љубов најголема и најчиста, нескриена, посправена. Постоејќи со себе ги покрива сите празнини, па ги тапка да не се чувствуваат некое време, додека нејзината улога не ја предаде на најголемиот копнеж. Зашто расте, а на најголемата љубов и треба друштво. Тогаш сонцето ќе остане сонце, зимата ќе се смени со пролет, а копнежот со живот. Агапе. Фрли се во зборот мој љубовен, во цвркот слаткобоен. Скини ги спрегите, кои сматок ти будат во вените. Златно сијајно и стројно, чекори покрај мене. Најнежен двобој, стрелба на погледите. Понижно слугување од силно љубовно здружение. Во копнеж чудовише, на најтопла аврора на образиве. И чкрапај со устните по телово, што се раѓа во силноверие. Стегачи, твоите дланки врз моиве. Што било, што ќе биде, безмисловно чувство во нас нека остане. Поетското читање во Гостивар по повод 14 февруари беше првиот настан што литературниот клуб го организираше годинава. Во програмата за работа за наредниот период планирани се повеќе активности, читања и манифестации. Со свои дела секого да восхитуваш.